Колко е интересна сценария и човекът, на чие име сите женски сърца палят у несвет. Айде да чуем малце го. Кой най-више може да врисне от девечинят? Айде! По-яко! По-яко! Слава, слава! Не, нема да ви кажам кое. Дори не ви чуем сите. Айде да девечиня. Неговата екселенция Тоше Проевски. Ти остана от това фарбата на уста. Е, сега ки го замолвам Тоше да седне онамо на клавира и да видите колко е он у ствари комплетен фраер. Да си отсвири, да си отпее нешта. Заедно са ги издали. Заедно само, са сите овде. Само да ви кажам една работа, не мора много врескање, само да пееме заедно. Чувајте си ги гласовите. Ако ги жвика да вриштите, не е во тоа. Пејте само, пејте, ајве, сакам сите. Ама навистина ве сака сите, мислам, толку ако каже ве сака, ве сака. Заедно со најдобрите придружни вокали во земја. И тебе те сака, да? Моите зборови заборави, ко да не ни биле кажани. Бакни ме и прегърни ме, ја призна веќе душо вината. Ај сите! Дај не мачи ме, ајде прозори, во нас верува судбината. Твоите бакне жина, моите бели кошули, цела ноќ ми буда спомени. Растопиш срце сонува и ќе направи мост од твоите нежни преградки. Твоите бакне жина, моите бели кошули, цела ноќ ми буда спомени. Две недели разделени и осамени, и зар некој може да те замени? Твоите бакне жина, моите бели кошули, цела ноќ ми буда спомени. Две недели разделени
I osamen i zar nekoj može da te zameni. Zar nekoj može da te zameni. Aplauz za Toni, bravo Toni, hvala mnogo, vas sakam, iskreno.